Си била една адреса што сакала да остане анонимна и на неа се наоѓал еден многу важен објект кој бил пресоблечен во тазе фасада. Но во оваа приказна нема да зборуваме за тој многу важен објект, туку за клупата во неговата близина, омиленото место за секој партиски припадник. Едно попладне, додека мачките се гоштевале од блискиот контејнер, на клупата дремел еден навидум обичен клошар. Друже, извини ке, може ли ја седнам, слободно ли е, малце? Како не бе, што е мој твој, ама седи овдека на другата, слободно е таму. Добро. Ти корона е, знаеш како е. Што е мој, твое, па ти е. О. Сакаш лепче да ти дам, тазе? Не треба, само. Вчерашно е, а? Не бе, не, само душа да земам малце. Се уморив. А. По работа, а? Абе, не дека е некоја работа, искрено. Ама колку да се преживее, знаете, и попишувач сум јас. Попишуваш? Да. Стварно? И сега дојди мене да ме попишеш овдека. Што да ве попишам вас, што имате вие за попишување? Вода у очи немате. Како бе, немам вода у очи? Па овој контејнеров овдека што е мој. И овој овдека е мој, и имам тамо два, уште ги делам со други двојца што знам. Стварно? Да, само не ги пишуј на мое име, да не ги оданочат, да не ме оданочат. За да ве попишам тогаш. Ајде. А, вака, значи адреса на живеење? Па тука сум ја на оваа улица, Илинденска пиши. Океј. А, број ќе треба да запишам. Па без број. Смешно. А, вака, значи, примање на нула, така? Па не е баш на нула сега, како да ти кажам сега. Се гледа дека е криза, не е као порано што беше. Остај ти овие од Фич и Стандард Плус што ти зборат. Нема, се изгуби средната класа. Многу е поларизирано, знаеш. Порано, сите бе, сите станови овдека, грав со колбас јадат сега. Од 10 стана, сите по 100 гравче само, 10% некој ќе стави. Бифтек ќе јадат. Некој ќе зема тофу тука све и контејнер. Од овие од мачкишава ни тофу сум пробал, ни ништо да ти кажам. Да ги попишете и нив да ги попишете. Поише ги има од нас. Заштеда на сметка нешто? Имам, како не, али све ми е у криптовалути тоа. Немам кеш, не сум видел. Сега криптовалути е ин, тоа е. Биткоин, Етериум, Кардано, тие се. Оти кеш ќе ти го диплат, одма ќе ти го диплат. Све ми е у криптовалути, тој не може да ти го дадат, виртуелно е све, не го видел. Да ти кажам право, ни ја не сум го видел. Шифрите не си ги знам. А, членови на семејството? Ние сме сите една голема фамилија, бе, едно големо семејство сме. Па преку 350 души, илјади души ни има овдека до сега. Ало, клошар, абе, остај го тој контејнерот мој е тука, абе, не ми пипај тука, бе, ти контејнерот. Бега една, што ми се мешаш? Сега јас сум на Илинденска без број, ти си таму на ВМРО. Вие кога бевте на Илинденска без број, ја на Партизанска, што се мешаш? Како да не? Ти си оној клошарот што јаде на серава ми избркавте, јас си бев на Илинденска без број. Добро бе, веќе ти дадам порадена рака, јади и ти тука, само час поскоро да ги надминеме овие состојбава што е во Македонија. Заради такви како тебе државата не оди напред. Е, ти најде да ми збориш овдека, вие 10 години овдека лом направивте, бе, ништо не оставивте, пустош све, ти ќе ми збориш мене. Па ти у Германија знаеш ли како е, бе, на секој контејнер си има бројче, се знае кој е. Па што не идеш у Немачка таму? Што не идеш у Немачка? Зашто не ми се остава ова што ми го имам овдека? Си ја сакам ја Македонија, јас сум патриот. Македонија е све што има, бе. Ајде, бегај тамо, клошаре. Фала лепо. Бегај тамо, бе. Го гледаш овој? Овој. Овој не заслужува ни да помирише од мој контејнер. Ко си отиде овој, знаеш како ми остајка? Лом, крш, празно све, ништо немаше у контејнерите. Ајде. Океј, а, уште за образование да. Пиши магистар по економски науки. Сакав и да докторирам, ама не се исплати, бе, хиперпродукција на висококвалификувани кадри. Не може економијава да ги усица. Магистри има пуно, бе, контејнери нема. Еве, ја, на пример, фала Богу, снајден сум, колку толку е овде имаме мој контејнер, онде имам уште еден, два контејнера. Снајден сум. Ама ми доаѓаат, бе, магистри од тука све, дај малце да земеме. Нема, бе, не. За тоа треба да се направи попис на контејнери, да знаеме кои сме, 20 години попис не сме направиле. Добро што дојдовте вие сега у септември, да дојдете пак. Заспа. Ако, сине, спиј си мирно и сонувај дека еден ден ќе знаеш колку контејнери ќе требаат по глава на магистар. Ние имаме најмалку контејнери по глава на магистар.